Почитувани, 2022 година е година на најголемите лаги на Христијан Мицковски. Човек кој е под директно заложништво на Димитар Апасиев и Левица. Се што Мицковски кажа во делот на енергетиката, излажа и на крајот се покаже како крајно погрешно. Мицковски лажеше и ја плашеше јавноста дека во државата немало повеќе јаглен. Јаглен има доволно и таа негова лага беше демантирана со зголемено производство на електрична енергија од страна на термоелектраните. Мицковски лажеше дека не се произведувало доволно струја во државата, а со месеци целото потребно количество на електрична енергија за малите потрошувачи се добива од домашно производство. Со месеци Мицковски лажеше дека цената на гасот драматично ќе се покачи и повикуваше да се набави газ за целата грејна сезона. Ако го слушавме Мицковски, набавевме газ за целата грејна сезона, сега државата ќе беше зијан од околу 100 милиони евра, затоа што Мицковски и за тоа излажа. Денес ги нема ниту рестрикциите за кои Мицковски исто така лажеше дека ќе се случувале. Почитувани граѓани, целиот овој изминат период покажа дека Мицковски или нема основни познавања од енергетика, или свесно ја лаже и вознемирува јавноста. Христијан Мицковски цела година ги лажеше граѓаните за сите важни теми и прашања. На Мицковски, заложникот на Левица и Апасиев, едноставно не може да му се верува. Благодарам.